Долгогодишната меѓународна соработка на Македонија и Јапонија, која вчера заокружи 25 години дипломатски односи, со позитивен фидбек и на локално ниво. Девет општини, меѓу кои Виница, добија грантови за реализација на локални проекти. Градоначалникот Ивица Димитров и директорот на јавното комунално претпријатие Солидарност Игорчо Христов вчера потпишаа договор со јапонската амбасадорка Кеико Ханеда за добивање грант во мини багер со ровокопач Хитачи, чија вредност е 29.054 евра. Ова е наша втора средба со амбасадорката Ханеда, која пред неколку месеци гостуваше во Виница. И еве, таа наша средба резултираше со конкретен исход, за што сакам јавно да се заблагодарам, рече градоначалникот Димитров. Во краток временски период успеавме квалитетно да го подобриме машинскиот парк на нашето претпријатие. Пред месец дена набавивме ровокопач за потребите на градежната оператива, а еве сега го очекуваме да пристигне и новиот мини багер, со што очекувам значително да се подобрат нашите комунални услуги, рече Христов. Инаку на свеченоста во Скопје, на потпишувањето на договорите, покрај амбасадата, присуствуваа и повеќе министри од Владата на Република Македонија.